Сакам да им честитам на сите вработени овој јубилеј. Ова е период каде што ќе се потсетиме на сите вработени кои што изминатиот период го поминаа во архивот, низ овие кутии и значењето на архивот, кој што е многу битна алатка не само како архив, туку и за државата. Влада, кој што правиме пилот проект за информациски систем, односно софтвер, на кој што ќе треба тој дигитализиран документ или таа дигитализирана граѓа ќе треба да ја закачиме и направиме достапна за научната јавност и за граѓаните. По однос на тоа прашање, значи, веќе го започнуваме тој процес. Правиме и некои анализи колку би не чинел целосната дигитализација не само на Државниот архив, туку и на деветте подрачни одделенија кои што го сочинуваат и се составен дел на Државниот архив. 100 години за Државен архив на Македонија. Што значи? Средства и настани за конзервација и реставрација. Османскиот архив, бидејќи тој период, нели, од пет века ја опфаќа Македонија, никогаш не бил забранен или никогаш не бил затворен за истражувачите. Дополнително тој имаме еден меморандум за соработка склучен со нив. Јас бев во декември месец кај нив во посета. Ние врз основа на тој меморандум и досегашното искуство немаме проблем за истражување. Секогаш како и до сега. Често да соработам со вас. За вашето дело. Ви благодариме што го изградивте архивот што денес го славиме.